Nothing го откри дизајнот на новиот телефон 4. Компанијата Nothing официјално го покажа изгледот на својот претстоен модел од средната класа, кој ќе биде представен на 5 март. Нов дизајн и светлечки ефекти. Продирен изглед. Телефонот го задржува препознатливиот стил, но со поотворен долен дел на задната страна. Ќе биде достапен во бела, црна, сина и розова боја. Глиф бар, наместо досегашниот интерфејс, вградена е нова лента со шест квадратни полиња составени од вкупно 54 мини диоди кои светат посилно од претходно. Копчиња. Копчето Essential е преместено на левата страна за полесна употреба. Технички карактеристики. Екран и моќност. Уредот има AMOLED екран од 6,78 инчи со брзина од 120 херци и процесор Qualcomm Snapdragon. Меморија и батерија. Има 12 гигабајти работна меморија и батерија од 5400 милиампер часови со брзо полнење од 50 вати. Камери. Системот вклучува главна и телефото камера од по 50 мегапиксели со 3,5 пати оптички зум. Google пред рекорден удар, Европа истражува вештачко надувување на цените за реклами. Европските регулатори го стегаат обрачот околу Google, истражувајќи го неговото влијание врз пазарот на дигитално рекламирање. Компанијата се соочува со ризик од рекордна глобална казна. Што се истражува? Прибирање докази. Европската комисија веќе контактира со клиенти и конкуренти за да собере податоци за монополското однесување. Манипулација со цени. Постојат сомнежи дека компанијата вештачки ги зголемува цените на аукциите за реклами, со што директно ги штети огласувачите. Огромна казна. Доколку се потврди прекршокот, казната може да достигне до 10% од вкупните годишни приходи на компанијата во светот. Глобален притисок. Пресуда во Америка. Минатата година, федерален судија во Соединетите Американски Држави веќе пресуди дека Google има монопол. Присилно преструктурирање. Американските власти бараат компанијата да продаде дел од својот бизнис за рекламна технологија.